Почитувани, додека народот нема таблети и вакцини за ковид-19, Заев секој месец го плаќал синот на Самка и секретарката на Рашковски. Со народни пари, како хонорарци, чии имиња беа криени од јавноста, до вчера е плаќан и Демир Ибраимовски, син на Самка Ибраимовски, коалиционен партнер на Заев и заменик директор на Македонија Пат. И додека Самка ги лаже Ромите за покачена социјална помош, неговиот син земал 40.000 денари месечно. Како хонорарец, 53.000 денари хонорар од Заев добил и професорот Ванчо Узунов, кој беше и потпретседател на СДСМ. На листата хонорарци се најде и името на Ивана Митрова, секретарка на Драги Рашковски, која земала 38.000 денари. Независен колумнист и владин хонорарец во исто време, тоа е Петрит Сарачини, кој месечно од владата бил плаќан 42.000 денари, истиот тој се продава како независен и непристрасен. Марко Михаиловски, претседател на СДММ, е уште еден од хонорарците чии имиња до вчера не беа објавени. Дали Михаиловски земал државна плата, а работел партиски задачи? Или партијата и државата тоа е едно исто за Заев и неговите? Почитувани, ова се само дел од така наречените експерти и независни хонорарци, кои се платени со наши пари.